Дуелот од 16-тата рунда во Бибол, кошаркарското балканско надпреварување. Дуелот меѓу Куманово и Левски. Надпревар во кој што нашата екипа може да завери пласман во топ 6 фазата, фаза која што води во вториот дел од надпреварувањето. Првите две екипи од Балканската лига се сигурни на Final Four, додека екипите што се пласирани од третата до шестата позиција ќе се борат во одигрувањето во два добиени меча за пласман на двете слободни позиции што ќе останат на финалниот турнир. Куманово има уште два надпревара до крајот. Потребна му е една победа за да го визира местото во топ 6 на табелата во регионалното кошаркарско надпреварување. За гостите ќе настапат Вилкинсон, Мичич, Ангелов, Чалмерс, Георгиев, Иванов, Хит, Джон, Сатанасов, Захариев и Николов, предводени од Константин Тити Папазов. За Куманово, Димчевски, Јанески, Бранјеш, Мандич, Луковиќ, Мишковиќ, Младенович, Костевски, Станимировиќ, Јовановски, Маневиќ и Паран, предводени од Горан Димитриевиќ. Спекулации се појавија во јавноста дека Димчевски, Станимировиќ и Радулович нема да бидат веќе дел од Куманово, меѓутоа статус кво е нивната позиција во тимот, односно остануваат уште најмалку 3 седмици дел од екипата од овој град. Стартните петорки за гостите: Вилкинсон, Чалмерс, Хит, Джонс и Захариев. За домашната екипа Јанески, Бранјеш, Мандич, Мишковиќ и Паран ќе го почнат овој надпревар. Тимот на Куманово е во лоша серија, 6 порази, едно по друго, 5 на гостувањата, 1 на домашен терен, Теодо неочекувано совладана екипата на Кумановци, кои што имаат високи амбиции оваа сезона, не само во регионалното кошаркарско натпреварување, туку и во домашниот кошаркарски шампионат. Очекуваат во Суперлигата да се борат за висок пласман, да се борат за места кои што водат во доигрувањето, а потоа се развира и за позиции што ќе значат борба за евентуално изненадување во домашното првенство и битка за големиот трофеј. Има големи аспирации Кумановци и во купот славеа против Работнички во четвртфиналната рунда, но подоцна беа поразени од тимот на Лирија во полуфиналето. Знаете, МЗТ Скопје во свој купот, МЗТ Скопје е најголемиот фаворит во македонската кошарка. Но сега сме на Балканот во натпреварување во кое што Кожув и Куманово одлично ја представуваат нашата кошарка и наследија Фени и Торус во последните две сезони. Кумановци минатата година се пласираа на завршницата на Бибол Лигата, на финалниот турнир, каде што беа поразени во полуфиналето од Галил. Неочекувано тимот на Куманово се наметна како еден од големите тимови на Балканот во оваа регионална лига и за новата сезона. Останува да видиме по одличниот старт и по оваа лоша серија од 6 превара во низа без победа, како Кумановци ќе доиграат до крајот. По мечот против Левски, Куманово му гостува на Кожув, што ќе биде последниот дуел на Кумановци во регуларниот дел од оваа тековна балканска кошаркарска лига. Значи, тимот на Куманово е комплетен, со тоа што Дарко Радулович има повреда на зглобот, дисторзија на лигаментите на кошниот зглоб и нема да може денеска да помогне да биде во состав кај екипата на Кумановци. Судиската тројка: Радомир Војновиќ, Здравко Рутешиќ и Алин Фаур ќе делат правдата на овој меч. Делегат на надпреварот е нашиот ФИБА национален инструктор Ѓорги Пиперков. Надпреварот може да почне, се е подготвено, ги очекуваме стартните петорки и почетокот на овој надпревар од 16-тата рунда, во која што Балкан игра против Галил, Сигал Приштина игра против Кожув утре во живо на МТВ и Теодо игра против Печ исто така утре. Балкан и Галил во истиот термин со овој надпревар.
За нас е интересно што во последното коло ќе се сретнат Кожув и Куманово, уште едно балканско возбудување меѓу двете наши екипи, меѓу двата наши представника. Во првиот меч Куманово славеше тимот на домашната екипа и практично тој натпревар почна лошата негативната серија на Кумановци, кој што неочекувано ги загубија сите пет гостувања, а патен и дома. Беа поразени од тимот на Теодосо 92-108. Уште еднаш за старците Петруки, за гостите Вилкинсон, Чалмерс, Хит, Джонс и Захариев, за Куманово, Јанески, Бранјаш, Мандич, Мишковиќ и Паран. Почна тој надпревар, првата топка за домашната екипа Паран. Рестартниот плеймейкер. Мишковиќ, Паран, проблем со контролата на топката, 10 секунди за напад, се уште топката е кај Паран, Мандич, Мандич до крај, недобриот стрелец на екипата на Куманово го промашува првиот обид. Хит. Со број 13, 1-1 против Паран, изолиран веднаш. Одлично втрчува, меѓутоа не стигна топката до Захариев. Сега е топката кај него. Вилкинсон, повторно хит. Во пик со Вилкинсон. Хит. Долава за Чонс. Ово е за 3. Прав обид. Нема тројка. Мандич. Врањеш. Мишковиќ. Против Вилкинсон. Мишковиќ. Со лева. Табо. Прецизен. Првите поиде на мечот. Води Куманово. 2-0. Хит. Чалмерс. Нема кош, скок за Јанески. Отвора контра, Паран е напред. Сам против двајца, ќе оди до крај. Да, Паран за 2, нема кош. Скок за Мишковиќ. Ова е најсилната страна во неговата игра, меѓутоа реализацијата е послаба. Првиот офанзивен скок на мечот не успева да го материализира Мишковиќ. Исврла во аут, Бранјеш тече. Добра транзиција, во најава за поени. Ќе одат од страна гостите. Чалмерс. За хит, 1-1 против Мишковиќ, нема да игра, вади надвор. Фаулиране, Захариев, Личната ја прави со број 23, Ройс Паран, ова е прва лична за него. На надпреварот, и прва за Куманово. Еве нов обид за 3, втор на надпреварот за гостите, греши ја заглави. Топката ни го врачути таблата. Лајонел. Чалмерс. Ке продолжи. Акцијата под кошот на Кумановци за топка, односно топка ќе имаат гостинските кошаркари со оглед на тоа дека првиот посет го имаше домашната екипа. 9 секунди ќе има до крај, нема промена на времето, иако беше ресетиран часовникот, да видиме реагираат судиите. Да, 9 секунди. Ке треба да биде коригирано времето за напад, што му останува на тимот на Левски. 9 секунди, инако 8.24 за игра. Во првиот период со 2-0 води тимот на Куманово. Христо Захариев, со број 32. Христо Захариев, кој што од Рилски дојде, во составот на Левски. Има 199 сантиметри, роден е 90-та. Паран. Врањеш. За 2, Врањеш, нема лична, нема кош, нема скок за Мишковиќ. Добро затвори Вилкинсон. Хит.
Хит. Вади надвор. Вади надвор. Чалмерс. Чалмерс. И тој вади кон Вилкинсон. Захариев има топката. Фаулиран од Мандич. Тоа лична за Куманово прва за Мандич. Ричинг фаул. Пружи рака. Директно гардот на противникот. Не смее да го пробие цилиндарот. Мандич. Мандич. Ја одлагува напад гостите. Има 14 секунди. Нов обид за 3. Чалмерс форсираат на стартот. Иако само две тројки во пет обиди сепак се изплатеше 6-2. Води гостинската екипа која мора да признаеме со оглед на сефкутната ситуација во лигата и во таборите на двете екипи има блага улога на фаворит на овој натпревар. 88-82 беше резултатот во корист на Домакинот во универзијада. Први поен за Мандич. Преку 18 има во просек. Најдобриот стрелец на Куманово во тековната сезона. Хит. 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 Одличен пик енд рол кој што завршува со поени. Вилкинсон. Вилкинсон. Майкл Вилкинсон, 204 сантиметри. Знаете дека има македонски пасош, играч за нашата селекција. Роден 81-та од Уникс. Дојде во тимот на Левски. Добро проигран. Јаневски под кожот од Мандич. Не успева домакините да постигнат поени. Не реагира. Димитриевиќ се уште не мора тајм-аут. Пола серија 8-0. Односно, простете, 10-0 за гостинската екипа. 10-2 сепак, 8-0. Паран. Паран. Поените нема да важат, има лична. Со број 13, лична на Брендон Хит. Брендон Хит дојде од Девелопмент лигата, NBA. Роден 84-та, има 190 сантиметри. Мандич за 3, нема тројка. Вилкинсон со нов скок, веќе втор за него. Хит. Хит. Хит, отворен му е патот. Вади за Вилкинсон, овој за 2. Прецизен. 4 спрема 12, праја и понатаму. Прецизната серија на гостите по првичните неколку промашувања. На истекот на четвртата минута имаат плюс 8. Мишковиќ. Паран. Паран, тој за 3. Паран, тројка. 7-12. Првите поени за Ройс Паран. Сега и крале топка, отвора контра, ќе оди Паран Джонс. Го брани, но Паран до 3. Паран, 6 поени во серија. 10-12. Имаше среќа или многу знаење. Само големите мајстори на кошарката во контра шутираат тројка. За 3 поени. Кога има отворен патот кон противничкиот кош. Чалмерс не успева да врати. Скока Мандич. Добро оди транзицијата, но 3 на 4. Мандич мора да сопре. Вади за Мишковиќ. Овој за Паран. На средината сме на првиот период. 16-то коло. Бивол Лига. Куманово игра со Левски. Се бори за топ 6. Врањеш. Нема каде. Во рекето се е затворено. Паран за 3. Нема кош. Јаневски офанзивен скок. Мора да има лична. Тај кошот важи. Јаневски за изначување. Лична грешка. Джумейн Джонс. Јаневски оди на линијата за слободни фрлања. Марјан Јаневски 14 на превари по 21 минута. По надпревар 65% е неговата реализација во оваа позиција. Сега е прецизен. Води Куманово 13-12. Капитенот Станимировиќ на местото на Врањеш во игра. Првата замена кај домашната екипа. 5 минути и 5 секунди точно за игра во првиот период. Хит. Хит. Затвора Чалмерс. Добра топка. Паран е пред него. Ова е практично мисмеч. Меѓутоа борбеността на Паран. Се исплати овој пат втора загубена топка. Кога тој е во преден план во дефанзивата за гостите. 13-12 и напад за Куманово. Уште 18 секунди. Не пројде ова. Овој обид за брза транзиција на Мандич. Јанеск. Паран. Мандич.
Во пик Сојаневски, Мандич вади за пара, но овој за три. Нема тројка, два од четири, Мишковиќ се бори, нема скок. Напад за Левски. Помалку и недисциплинирана игра на Куманово во овие моменти. Треба да се смири топката, да се оди на сигурни изгради. Някакси, меѓутоа, оние два претежни удара му дозволуваат на Паран да се обиде. Да го искористи елементот шутерски, кој што се наоѓа. Спаѓа Станимировиќ, фит проаѓа. Поените нема да важат, има лична грешка. Се лизна Станимировиќ. Лизна Станимировиќ прави лична, мудро. Чалнерс, не за хит, туку за Джонс. Джонс против Мишковиќ, Джонс за два. Нема кош, излезе топката добро, бара лична, не ја добива. Мандич, Паран. Ќе шутирали, не, Паран за Мандич. Ќе мора да смира. Домакините, треба да се шутира, кошарката игра со шут, меѓутоа. И во едно тактичка игра, Чекори прави, губи топка. Мишковиќ. Иван Мишковиќ на 13 надпревари има во просек по 2,2 загубени топки и по Пукашин Мандич и Немања Врањеш кој имаат по 2,5, тој е трет на листата во оваа негативна категорија кај Кумановци. 13-12, точно 4 минути до крајот на првиот период. Хит. Се отвора Вилкинсон, хит против Станимировиќ. Сега нешто потврсти Кумановци во одбраната. Дефанзивата е главната карактеристика во играта на Станимировиќ, кој што добро затвора. Хит промашува скок кај Мандич, четврти скок, односно Мишковиќ, четврти скок за него. Мандич па Паран. Георгиев ќе влезе во игра кај Левски. Јаневски добро го видено, но успеа да ја протне топката до Мишковиќ. Еве контра. Нема поени затоа што има блокада од Мандич. Паран. Поректно играше Мандич на топка. Мишковиќ забива. Не, лично во напад број 23 овој Паран. Еве блокадата со сема коректна на Мандич. Георгиев со број 10 на местото на 15-ката Джумейн Джонс. Стефан Георгиев е капитен на екипата на Левски. Од 2007-та е во тимот на Левски, од Халкида, тогаш грчкото првенство дојде и остана во овој бугарски тим. Вилкинсон за три, има тројка, трета за гостинската екипа, прва за Майкл Вилкинсон. Уште една знамена, подготвува Папазов кај гостите, а ќе влезе и во домашната екипа Маријан Младенович. Бекап плеймейкерот, лично уште една во напад, две едно по друго, сега дали ова од Мандич, да. Број 7, Турка, прави фал во напад, вели судијата. Рутешич, Мичич до број 6, Джорџе Мичич влегува во игра. Во редовите на Левски. Од Туров, во Левски 83-та е роден 196 сантиметри. Од Полска дојде во Бугарија. Георгиев. Мичич. Еве лична во напад и на спротивната страна, критериумот е ист, добро е 10, фаул прави капитенот Стефан Георгиев. Останува 13-15, води со она тројка на Вилкинсон, тимот на Левски 2-29 до крајот на првата четвртина. Мандич. Урош Луковиќ е во игра, првиот адут на Куманово оваа сезона, повратникот во тимот на Кумановци, Станимировиќ се избори за нов напад. Промашува Луковиќ, отиде на сила, и спорсира, еве го тој момент уште еднаш кога Станимировиќ од стапалото на Георгиев се избори за нов напад. Мандич, Луковиќ, фаулиран,
Урош Луковиќ на 5 надпревари, веднаш се наметна како најдобар скокач со скоро 11 скокови по надпревари, со точно 11 поени во просек, со валоризација 15 има најдобар ефект, но далеку повеќе мечеви имаат одиграни Иван Мишковиќ, Ројс Паран 13-12, Маријан Јаневски 14-14, Вукашин Мандич 14, кој што имаат протек на 10, а од табла е прецизен центарот на Комановци за 15 према 15. Проблеми за Хит, пред него е Младенович. Фаулира Младенович. Овие поени не важат. Прва лична за Младенович, но затоа што исполне бонусот има две слободни. За гостинската екипа, уште една жива ситуација, добро помина, еден отворен простор. Премногу далеко беше Младеневиќ, во обид позициона да брани. Хит оди на линијата, за еден поен прецизен е во првото слободно. Прецизен е и во второто. Младенович, Мандич менува на него некој кошаркар и Папазло во обид да исцели неговата енергија, но е натпревар, знае дека тој е главниот адут во офанзивата на Кумановци. Луковиќ е спречен во првиот неј и во вториот обид. Први поен од игра за Урош Луковиќ, 17-17, голем мотиватор. Во играта на Кумановската екипа е центарот. Чалмерс, Георгиев, Амичич, Иванов, собро 11, Иванов. Поени за капитенот. Први за Стефан Георгиев, 17-19. Добро, Куманово го одржува ритмот. Резултатот е тука на минус 2 на една минута точно до крајот на првиот период. Што ветува дополнителни возбудувања во вториот период, зашто да не и во продолжението од надпреварот. Тоа биде Младенович постав, меѓутоа тука е мисмеч. Младенович одлично за Мишковиќ. Мишковиќ остава, нема поени. Луковиќ беше сам, можеби требаше да асистира. Го заборавија гостите. Погледнете уште еднаш. Од страна сепак која беше лична, што ја направеше Мишковиќ, ке беше фаул и две слободни, затоа што исполне бонусот. Трета лична ова веќе за гостинскиот капитен Джонс. Се враќа во игра. Иван Мишковиќ, еден од петте мина најдобри кошаркари на Куманово оваа сезона, 13 надпревари преку 31 минута по меч. Лоша игра, лоша страна во неговата игра, се слободните 53,6% реализација, меѓутоа има 9,2 скока по надпревар. Многу малку загубени топки, 2,2, ако земеме предвид совкупната статистика во лигата, меѓутоа меѓу оние што најмногу губат топки кај Куманово, а тоа е разбирливо затоа што тоа е еден од тројцата преку кој што најчесто се игра. Во нападот има 13,5 поени по средба. Прецизен е во овој обид. Лајонел Чалмерс. 17-21. Младенович. Ќе оди на напад со еден шут. Идентични се времето за игра и за овој напад. Мандич. Тешко е дека ќе ја даде топката. Во овие последни 10 секунди, кои што се веќе 7. Мандич. Тројка. 20-21. Лукашин Мандич, недобриот целец на Куманово. Овој обид за 3 нема да важи. Две тројки, еднаш одиграл, отсушу ени за Мандич. Минус 7 за Кумановци. Одиме на клупата на гостите. Измери бегдиме, нито таким, гига супер зломал. Guys,
10 скокови вкупно за Кумановци во првиот период, 4 офанзивни, 6 дефанзивни, само 5 лимитирани на 5 дефанзивни скокови. Гостите, шестимски асистенции, меѓутоа има гостинската екипа и тоа е главната причина поради која што води со овој поен предност. Далеку по-функционална беше тимската игра на Левски во првите 10 минути. Мишковиќ сега се обидува, форсира сам, води Куманово, 22-21. Мишковиќ го постигнува својот четврти поен на овој меч. Вилкинсон, непрецизен, нема поени од офанзивниот скок. За Джонс, меѓутоа има лична, дали трка кон кошот, дали има две слободни. Број 10, Младеновиќ лична, две слободни. Да. 2-2 шутираа во првиот период. Гостите, две слободни имаше Брендон Хит, ги погоди двете. Прецизен во првиот овид, Джумейн Джонс. Кој што шутира со 71% ова сезона, оваа позиција во Билу Лигата, преку 11 поени, 11,8, скоро 12 по надпревар, преку 32 минути, скоро 33, има поодигран меч американецот, еден од четворицата американски легионери во составот на Левски. Мишковиќ, добра асистенција и забивање, атракција, Лукојиќ. Првото забивање на мечот, 24-23 се враќа во предност Куманово, лично прави Врањеш. Од него го нема ефектот во првиот период, немања Врањеш, одигра половина од првата четвртина. Со само еден упатен шут за два и едно промашување. Джонс, Мишковиќ до него, се обидува да го спречи во играта еден на еден, но прави лична грешка. Тока од страна, за гостите. За Мишковиќ ова треба да е трета лична. Вилкинсон, Захариев. Захариев еден еден против Мандич, проаѓа Захариев на Прочекор, високо од табла, нема поени, нема скок за Вилкинсон. Владеновиќ, Мишковиќ е сам, забива Мишковиќ! 26-23 серија 4-0 со две атрактивни забивања на Куманово. Наноѓе публиката во салата во Куманово, ќе остане во напад тимот на Левски. Дел од љубителите на кошарката во овој град протестираат и не се присутни инаку во полната сала кога Куманово игра. Пред своја публика, незадоволни сте од резултатите што ги постигнува во последниот период. Нивниот миленик, два поена за Джумейн Джонс. Првиот игра, за него 26-25. Мишковиќ, 4 поени во серија за него. 28-25. Иван Мишковиќ, веќе 8 поени. Непрецизен е обидот на Чалмерц, Младеновиќ, Мандич, Со обиде за Мишковиќ, сечат гостите, еве контра 4-2,
I Kemorad se povleća, obić za dva, neprecizene. Mičić, Vranješ, faul. Plus 3 za Kumanovo, i evo lična ta što napravi. Gostinski od košarkar, izleze od igra najvrat. Dobro pokriva ovo defanzivata Zakarijev, zalepene za Mandić, nema prostor za košarkarot na Kumanovo, se ga brzi darce na hit, no ostanula domakinot, vo poset, Vranješ sigurno ima šut ovde, za tri, Vranješ, nema koš. 3 od 6 šutiraše Kumanovo, vo prvi od period, vo bilje za 3, se ga 3 od 7, Wilkinson, Čekuri, dogubena topka, napad za Kumanovo. Ги контролира загубените топки, но овој натпревар, гостинската екипа имаше две во првиот период, ова е трета вкупно. Иванов во игра со број 11, Павел Иванов, ќе се врати на паркетот, одигра 4 минути во првата четвртина. Мандич, Мандич за 3. Мандич, 31-25. 8 поени за Вукашин Мандич. Сега добар има одбраната во делот на двете седумки. Вилкинсон го затвора Вранјеш. Вилкинсон проблеми за топката. Ја извади некако. Обид за три, непрецизене. Отворена контра. Вранјеш. Еден на еден. Вранјеш добава за Мишковиќ. Иван Мишковиќ. Тајмаут за Левски. Уште еднаш. Поени за Мишковиќ и за Мандич, се тие двајца се недобрите стрелци, кај Куманово остана на двете тројки паран, меѓутоа и не влезе во игра во вториот период. 33-25 на 3,5 минути игра во втората четвртина, напад за Левски. Тимот на Левски на табелата во Библ Лигата котира високо и е сигурен во Пласман во наредната рунда. Джонс, шут за 3. Стигна на време да изблокира Луковиќ. Фаулиране. Лукашин Мандич прави лична. Павел Иванов. Галил Гилбоа е на првата позиција со 9-4, Сигал има 8-5, исто толку има и Левски, Крајова има 6-9-6-8, има Теодо и Куманово, Балкан има 7-5, Печ има 6-7 и Кожув е без шанси за пласман, има 4-9 на дното на табелата во Библ Лигата. Чекори, загубена топка за Мишковиќ. Обид за 3, уште еден за гостите, веќе 9-ти обид, трета тројка и тајмаут за Горан Димитриевиќ, не е задоволен од играта во дефанзивата на своите кошаркари. На истекот на четвртата минута, веќе сме во петата, ќе чуеме што има да им каже Кумановецот на своите кошаркари.
Kasperina je malo podrena, imamo još jedan fal, mora jedan fal, mora jedan da istječeme. Ne može Vakaresu da prije, Vakaresu da prije. Mora da si gore, mora da se muči, neka ide na prolaz, prati ga do kraja, ne može lagano, ne može ni onda ide, jedva ide on. Ideme tri, ti si u sredina, daj mi tabu. Ajde, dajmo jedan dobar napad, postavi, ajde! Kule, ti si ovdje, ali nemoj da si previše visoko. Kroše, kroše. Ti ovdje u sredinu svakog brodarja, te Miško, kad je ovdje opterećenje, mora si bliže, kad je pas na ovu stranu, mora si bliže uglu i ovdje da zatvaraš prodor u sredinu. Dok ne napusti loptu, onda samo korak dva i opet vrata, da nema pored. Ajde, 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 го слушнавме Димитриевски, видиме колку од неговите замисли ќе спроведат до крајот на овој втор период кошаркарите на Куманово. Младеновиќ па Врањеш, повторно Младеновиќ, сега притискаат на човек, гостите, Вуковиќ е удвоен, 7 секунди за напад, има време, Мандич, нема кош, поправа од Тора Луковиќ, 6 поени, 35-28. Хит, па Иванов, нема лична во напад, но краде Мишковиќ, лична има од Иванов. По загубената топка, број 5, односно веќе број 6. За гостите краде Иванов, замена Мичич во игра ќе влезе на местото на Иванов. Кој што ја направи втората лична. Мора Папазов да ротира, не затоа што ги штеди своите кошаркари, туку затоа што не играат според она што го замисли. Во оваа прва половина на вториот период, 35-28 е во негатива од 7 гостинската екипа. Во налеце Кумановци, се им поаѓа одрака во овие 5 минути. Мандич, прецизен, машина за кошери, Вукашин Мандич, 37-28, плюс 9 за домакините. Чалмерс. Хит, Ангелов, пивотира Ангелов, Мичич, три секунди, со број 7, Ангелов се заборави во рекетот на Куманово, веднаш реагира Папазов, Вилкинсон во игра, а двојна замена кај домакините, Луковиќ и Младеновиќ во аут, Јанески и Паран на паркетот да се одморат и Луковиќ и Младеновиќ го одработеа своето ова прва половина од вториот период. Не е задоволна, ниту управата од она што клубот како клуб го постигнува оваа сезона од играчите, од резултатите, се очекуваше многу повеќе. Ќе се обиде Куманово. Врањеш за три, нема кош, скок на Джонс. Ќе се обиде Куманово во овие последни две кола да се избори за она што беше зацртано како цел пред стартот на Библ сезоната, тоа е најмалку пласман во втората рунда. Вилкинсон сега за неговиот шести поен, 37-30. На 4 минути до крајот на првото полувреме. Паран. Врањеш. Го бара Мандич. Го наоѓа. Мандич игра 1-1 против Захарија. Мандич. Бега. Мандич за 2. Нема кош. Тета. Не успева Мишковиќ да обезбеди офанзивен скок и нов напад. Чалмерс. Нема лична, губи топка. Контра. 4-1. Отвора транзиција домакините. Врањеш. Мишковиќ уште еднаш. Сега на второ врач промашува, но Паран е тука. Врањеш. Нема шут за 3 од него. Нема нито од Паран. Ќе го смират нападот домакините. Штета. Што не беше реализирана оваа контра. Во пик Паран со Мишковиќ. Паран за Јанески, но пресечена е топката и сега контра за гостите. Има тука атракција, не само положување од Чалмерс. Тајмаут, Димитриевиќ. 3-0-9 до крајот на вториот период, 37-32. Серија Левски, одиме со микрофонот на клупата на домашната екипа. Чуј
Значи ми зато играме да останеме сами на позиција. Мора да имате само доверба у наша сала. Каде да стекнеме само доверба? Водиме. Водиме 7 разлика, пап 3, 10. Кото качуваме после поем по поем. Не смееме да пуштаме лесно да паѓе резултат. Нема више. Толку се тема. Имао си сам, рече си сам, 4-1 не може да дамо контранапад. Тамо скоп, тамо и промашено, сите да се обесите на око. Че джабе, тръпчаме 4-1, ако не може да даме. Хайде малко, бе! Хайде, хайде, хайде! Имаме още еден фол! Куманово во домашна чемпионат е на четвртата позиција. И е сигурен патник, во Суперлигата, еден од петте тимови кои што ќе играат заедно со МЗ Скопје. Тимот на Левски во домашен чемпионат се наоѓа на четвртата позиција со 12.5, кога што има и Черноморе. Балкан има 12.4, а Лукойл е скоро неприкосновен, 16.1 има. Актуелниот чемпион. Напад за Куманово. Јаневски. Паран. И 4 веќе за гостите, 37 за домакините, намалена е разликата од 7 на 3 поена, чини поени во серија по контрите на Левски. Паран сега ќе се обиде да прекине, не успева скок за Джонс. По двете тројки во првите три обида Паран останува на тие 6 поени. Вилкинсон прецизен преку Паран. 37-36. 6-0 за Левски. 2-16 до крајот на првото полувреме. Се смени многу по излегувањето на Луковиќ и на Младеновиќ. Паран. Јаневски, па Мандич нема тројка, скок за Джонс. Царува под својот кош, под својот обрач. Джонс. Хит. Проаѓа во дуел со Јаневски, не успеа да погоди. Мишковиќ. Па Мандич, 3-2. Јаневски, добро трча Јаневски. Јаневски оди до крај, нема лична Врањеш. Корегира за 39-36. Немања Врањеш, конечно поени од него. Има 14 заприка, 2 по надпревар. Втор стрелец за Лукашин Мандич, кој што има 18 заприка 1. Луковиќ ќе влезе, ќе се врати Младеновиќ, минута и 29 до крајот. Врањеш Јаневски на клупа, сега со двајца ниски кошар. секунди за напад за гостите. 39-36. Хит. Джонс тројка. Пета тројка за гост. 39-39. Изначување. Уште една. Шутот на Джонс. Максимално прецизен. Максимално точен во отворањето во играта без топка. Шутот беше полесниот дел од акцијата. Младеновиќ. Луковиќ оставен 1-1 против Вилкинсон. Но утроен Луковиќ. Двајца се сами. Мандич нема кош. Останува Куманово во напад, нема само 2 секунди. Паран. Нема тројка. Брза дистрибуција на топката. Захариев нема кош, изблокиран од Мандич. Еве контра. Еве позиција. Позиција за Луковиќ. Тајмаут за Папазов. Тајмаут за Левски. Нова ерупција во Куманово. 41-39. Со два чекора ја претрча целата половина. Луковиќ. Hey, Jay.
со 10-тиот поен на Луковиќ се изедначува центарот на Кумановци со Мандич и со Мишковиќ, кој што имаат исто така по 10 поени во овие 20 минути без 40 секунди во 16-тата рунда во Балканското регионално кошаркарско надпреварување. Води Куманово 41-39, имаше поен негатива. 20-21 беше на крајот на првиот период. Одлични се Кумановци во скок играта, имаат 7 офанзивни скокови, само 2 имаат гостите. Ке повторам, фаворити се кошаркарите на Левски на овој меч. Удвоен е хит, но вади за Джонс, Джонс за 3, прецизен е, уиграна, увежбана акција, водство за гостите, мат во 3 потега. Во најсомнителниот дел од теренот, во горниот агол на предното поле, прими топка. Хит, веднаш додавање за Джонс, кој што се извлече на врвот на рекетот, но Луковиќ со 12-тиот поен е најдобар стрелец кај Кумановци, го враќа Куманово во предност. 43-42. Хит. Фаулира Луковиќ. Бонус. Има. Не. Копка од страна. Шест секунди за напад до крајот на првото полувреме. Хит. Паране пред него. Хит. 2 секунди. Хит. До 2. Хит. Прецизен. Одилевски. 43-44. Изедначено во ова втора четвртина по 23 поена на двете страни. 20-21 во првиот период за гостинската екипа. Овој поен предност ни ветува возбудување и по големиот одмор по паузата од 15 минути на полувремето. Куманово-Левски играат во Куманово, 16-то коло во Библ. Балканската кошаркарска лига, Кумановци се борат за топ 6 и за продолжување на сезоната во втората фаза. Вино и благослов за големо семејство за брачната двојка од Лозово, која денес, како кажа, судбоносното да. Ергените од ова место против црната чума ќе се борат со невести Албанги и Русинги. Атина го загуби спорот за името. Република Македонија ја признаваат 95% од државите во светот. Грчки политичар го призна поразот. Италијански бизнисмени се заинтересирани за инвестирање во изградба на патиште и гасификација на Скопје. Шекеринска тврди дека не е инволвирана во трошењето на норвешките пари во евроинтеграцији. Дјурче бара одговор дали тендерите се делеле на братучеди и кога била вице-премиерка. Од 2006-та до денес просечната пензија покачена за 62%. Драстично намален бројот на приматели на социјална помош. Задолжителната вакцинација е оспорена на Уставен суд. Надлежните тврдат дека вакцините се необходни и апсолутно безбедни. Авионот со 239 патници и членови на екипажот летал уште еден час откако исчезнал од радарот и трнал во друга насока од предвидената. Откриена е првата трага за разрешување на едно од најголемите мистерии во авиацијата. Гледајте го централниот дневник во 19 часот и 30 минути на Македонската телевизија. Вечерва во бекстејдж на Прва. Едно интервју со актерот Петар Горко. Таму исто не гледаше некој критичар од Independent Post. Нити го видовме, не знам дали е ни машко, ни женско. Утредента основна критика. Гениална критика. Шегобиецот од Широк Сокак, познати како битулскиот Хенри VI. Отворено за семејната интима, но и светските успеси. Една совршено измикстана комбинација од новости, скандали, пофалби и капки во ганц новиот микс на неделата. Плюс еден јубилеј, една акција. И една совршено згодна Симона Станковска. Вечерва во бекстејдж на Прва.
Еден несреќен случај и подметна со помош на технологијата. Ќе откријат старо досие со нови осомничени. Истрага на местото на злосторството. Нью-Йорк. Откако ги загуби шансите за четвртфинале во Библ, Кожув има спортска обврска максимално да ги доигра последните три кола. Гостувањето кај тимот на Марин Докузовски нема значење, но е важен за домаќинот кој брка директен пласман на завршниот турнир. Приштина во контроверзен финиш славеше во Гевгелија, што може да биде дополнителен мотив за реванш на кошаркарите на Кожув. Приштина Кожу, среда, директно на МРТ Собренински сервис во 17 часот и 30 минути. Можам да ти верувам, нема лаги, нема зиме гназ, и се сеќавам на секој збор поред, и рече ти си ми се да бидеш со мене, за секога што крај сега гледам како отиш, и знам ти не се праќаш не. Thank you.
враќаш кај мене, не се враќаш, не. Не се враќаш, не. Кај мене ти не се враќаш, не. Само ми напомнила леко, ба кога јас во тебе силно верувам.
V oči svega gledaj me, gledaj me. Ne sum gubitnik, ti znaj, znaj. Ne se predaj se do kraj, do kraj. Nema rađanje, bez paljanje. Otvori duša, priznaj mi, priznaj mi. Što sme svega, ja si ti. Pola moje po tebe, a pola tvoje spije vo mene. Ajde svega gušni me, do nebo digni me, gnoj pelove se. Jedna vistina i jedna laga, iako zajedno sme. Ja zbiram srekja, ti biraš tanga, crno i belo je se. Dobro i lošo ništo ne ti deli, daj se ga nasmerni se. Denot ne vodi, volno ki beli, v oči se ga gledaj me. Tamo ti kje najdeš se. Почитувани гледачи, се враќаме во Куманово на мечот меѓу Куманово и Левски, 16-та рунда во Балканската бибол кошаркарска лига. Поен предност за гостите 43-44, 20-21 по првиот период, по 23 за двете екипи во вториот. Луковиќ со 12 поени на добар поединец, кај домакините 50 имаат Мандич и Мишковиќ, 6 поени за Паран, сега Захариев е во обид, промашува. Топката е за Паран, 3 за Јанески, 2 за Врање, што е ефект на стрелците во првите два периода од овој натпревар во кој што Куманово се бори за евентуална победа и за пласман во топ 6 фазата. Во преостанатите два натпревара, следниот е против Кожув, закажан за 80-ти. Кумановци, на Кумановци им е потребна една победа за влез во топ 6 фазата, односно пласман меѓу четирите екипи кои што ќе разигруваат понатаму за Final Four. Првите две на табелата ќе се класираат директно. Мандич загуби топка, напад ќе видова за Левски. Кај гостинската екипа 13 поени постигна Джумейн Джонс, поголемиот дел од нив во вториот период. Майкл Вилкинсон, нашиот американец, екс-репрезентативец, сега краде топка, парани, неспортска лична за Хит, има две и страна. Вилкинсон постига 11 поени, 9 постигна Чалмерс. Пет имаше Захариев, 4 во првото полувреме Брендон Хит, и два поена за капитенот Стефан Георгиев, кој што направи три лични и одигра само 3 минути во првото полувреме. Паран го промашува првото слободно фрлање. Ройс Паран, 12 надпревари, 31 минута по надпревар, 74% од позицијата за 1 поен, 13,8 поени по меч. Неговиот ранкинг е со четврта ефикасност во составот на Куманово, зад Мандич, зад Луковиќ, зад Мишковиќ, и зад Врањеш. Паран, седум поени, Паран, паде за Мандич, има 10, нема 13, ток за Вилкинсон. Чалмерс, отвора Вилкинсон, има мека рака, прецизен шут, не троши многу топки, сега одлично додавање, непрецизен е Мичич. Мандич, за Паран, отвора Паран, но мора да вади, Врањеш нема шут за 3, Мандич. Пашуто едно по друго, нема поени, Чалмерс, Вилкинсон, добар пивот, нема кош, но офанзивен скок, фаулиран, две слободни, Майкл Вилкинсон, слободни.
останува 44-44. Оваа сезона, Гилкинсон, во три надпревара има 50% реализација од оваа позиција, сега го постигнува ефект, по 10 поени по надпревар, по 3 запрека, по 5 запрека, 3 скока по меч, сосема солиден учинок на американецот кој што дојде од Русија, од тимот на Уникс. Мишковиќ нема кошки, има две слободни. По личната грешка на Вилкинсон, кој на линијата за 1. Мишковиќ 52,5 е неговиот учинок од поле. 53,6 од линијата за слободни. Непрецизен е во првиот добит. Останува на 10 поени, постигнати во првото полувреме. Минута и пол, минута и 40, скоро во третиот период. Непрецизен е Мишковиќ два пати. Чалмерс. Не се решал за Пиксо Вилкинсон. И губи топка, не. Судините велат дека ќе остане во напад. Левски, Чалмерс, Джонс, две тројки постигна Джонс, Чалмерс сега за три. Нема кош, но скок за Джонс. Нема ниту два поена од офанзивниот цок. Мандич, контра. Јаневски, ќе завршили? Да. Не, од втора, се поправа Јаневски. 46-45 се раќа Куманово Лотто, но е шанса за Левски, која што ја користи Мичич за неговите први поени. Еден предност за Левски. Уште еднаш положувањето на Мичич. Паран. Лична прави. Закари. На линија на фаул. Паран. Мишковиќ му отворен за пик. Одлично поминува Паран. Одлична промена за грб. Не успева за три. Мичич. Вилкинсон. 11 поени. Нема 13. Скок за Паран. Најнискиот на паркетот. Паран. Врањеш. Јаневски. Изолиран, оставен еден на еден. Врањеш. Односно, Јаневски посади. Исфрла во аут, кој Јаневски напад за Левски. Замена кај гостите, со број 10, Георгиев игра, на место на Вилкинсон. Ја продолжува стратегијата, па пазав со ротација, има добра клупа, долга клупа. Луковиќ и Младеновиќ. На место на Врањеш и на Јаневски. Петорката, во петорката на Димитриевиќ. Поен предност, за Левски. Хит. Мичич против Младеновиќ, поминува на прв чекор лично. Ротира, пивотира, поправа од втора. Георгиев, 4 поени. Плюс 3 за Левски. Мандич. Младеновиќ. Луковиќ, далеко од кошот. Но добива топка во пикеролот. Искододавање. Паси Куманово, има уште 8 секунди. Младеновиќ за 3. Младеновиќ нема кош. Но Мишковиќ има 2 поена во офанзивниот скок. За Иван Мишковиќ. Ова е тор, односно трето фазивен скок, 12 поен, 48-49. Само поен не предноста на Левски, обид за 3. Нема тројка за гостите. Мандич се бори, Георгиев освои топка. Мичич. Еве казнуваат. Од аголот, преку Христо Захариев. Гостите, седма тројка во 12 обид.
Младенович, Младенович. Паран, Паран. Мишковић, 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 Мишковић. Нема кош, нема кош. Мртва, мртва. Напад за, напад за Куманово, Куманово. Гостите го, гостите го. Почнаа третиот период, на третиот период. 6 секунди, 6 секунди за овој напад, за овој напад. Мандич по Младеновиќ, Мандич отворена позиција, Мандич прецизен, преклуч човек, преклуч фит. 12 поени, 50-52. Хит, хит. Преамбициозно, престилно, престилно, испорсиран, испорсиран, некоректно, некоректно. Георгиев губи топка, Георгиев губи топка. Хит. Напад за Куманово, шанса за изначување, може би за водство. Има лична од кого? Од Захариев, против Мандич, во дуел со Мандич. Во дуел со Мандич. Има замена, Иванов ќе влезе во игра. Ќе влезе во игра. Ова е трета за, ова е трета за Захариев, Захариев. Дефанзивецот број 1 ке гостите, задолжен за недобриот стрелец на Куманово, Вукашин Мандич, 13 на превари, 34,1 минута по меч, 53,7 реализација од поле, 27 во обидите за 3, 79 високи, највисоки кај Куманово, проценти од линијата за 1 поен, сега промашува, има скоро 4 скока по надпревар и 18,1 поен. Со скоро 3 асистенции ги промашува двете слободни, ова му се нема случајно оваа сезона. Останува 50-52, хит. Георгиев, 4 поени, еве 6. 50-54. Паран. Паран. Го бара Младенович, излегува Мандич, тога топка Луковиќ, на второ обраќува Кошима Фразилец, Кошима Фразилец. Луковиќ нема лична, има два поена. 14 за Урош Луковиќ. Хит. Краде Паран, прави лична хит. По инерција туркаше хит во дуелот на 20 американци. Нашиот излече лична и напад за Куманово. Трета лична ова за хит, ќе оди на клупа. Ќе влезе во игра. Со број 8, Лајонел Чалмерс. Со Луковиќ, Тројца Срби и еден Американец, во редовите на Куманово. Прецизен е за изедначување Ройс Паран, 54-54. Иванов, виде простор, одина кош губи топка. За гостинската екипа, ова е веќе 15-та загубена топка. На надпреварот Куманово има 11. 9 во првото полувреме и 2 во второто. Шанса за водство. Мандич лична, од кого? Од Павел Иванов. Две слободи за Урош Луковиќ. Четириесет и два заприка девет е реализацијата од линијата за еден поен на Луковиќ, кој што има 11 поени по натпревар. 11 скокови, дабл дабл учинок во просек. На Урош Луковиќ, да промашува првото слободно. Инаку тој е новиот капитен на Куманово, го наследи Станомировиќ, кој што ќе повториме заедно со Радуловиќ и со Димчевски остануваат во таборот на Кумановци уште најмалку 3 седмици, пошто си е познато дали управата ќе ги задржи за продолжението од сезоната. Барем тоа се последните информации непосредно пред стартот на овој натпревар. Чалмерс бега на Паранго, на лекоа на себе Луковиќ, постигнува 2 поена, 54-56.
Чалмерс. Ова се 11 поени вкупно. Двоцифрене заедно со Вилкинсон и со Джумейн Джонс. Младенович. Младенович. Додавање за Луковиќ, меѓутоа меѓу тројца противнички кошаркари со нешто налик на корок. Луковиќ се обиде промашува. Има лична. Уште еднаш Паулот. Бара Папазов. Да види која тимска лична е ова на Куманово. Ако добро избрав јас, тоа е втора или трета. Чалмерс. Георгиев. Осум поени. 4 во првото полувреме, за 3 минути, 4 сега во овој трет период. 54-56, тајм-аут за Горан Димитријевич. Остави он да крира. Ја држиш топка многу кај тебе и после тебе. Ти кажа, немој да идеш да ја застави наскок, шути ако треба, или али ќе му дадеш што имаш. Бака те затвара, ти док си не можеш да дадеш убав пас. Дај ми табло. Овде. Овде кога усмераваме. Овој центар што е наш, мора да е позиско овде като Чалмерс. А овој Беко после да излезе да е на играчот што прави блок. Не може да го чекаме овде, он си застанува тука и има заложот. Мора поблиско да сме до играчот. И усмераваме тука, да не ти се дава ќе у сезина да пуши. Никако. Никако нема пушење у сезина. Ајде. Плюс 4. Плюс 4 за Левски, само две лични, еве официјална потврда и од статистичката двојка овој натпревар, нема онлайн статистика. Па одиме пешки. 54-58. Два фаула има Куманово на 3 минути до крајот на третиот период. Во напад се домакините, имаат 4 негатива. Младенович. Луковиќ е надвор од рекето. Сигурно ќе додава, го прави тоа за Мандич. Добро проаѓа. 56-58. 14 поени за Вукашин Мандич. Чалмерс. Подготвува замена Папазов, не е задоволен од одбраната на неговата екипа, од дефанзивата. Обид за 3, седма тројка. Седма тројка за гостинската екипа во 13 обиди за Павел Иванов. Тоа е прва тројка во неговиот прв обид од дистанца. Луковиќ сега губи топка, Георгиев, Ангелов, Мичич и тој за 3 и тој прецизен серија 6-0 за 30 на секунди. За гостинската екипа и еве плюс 8. Продолжува и понатаму со двајца ниски на позицијата 1 и 2. Димитриевиќ, Мандич. Мандич за Мишковиќ, на втор обрач прецизен 58-64. Мандич и Ангелов. Во дуел двајцата на паркетот. Ќе продолжи мечот, со топка за гостите. Ќе бидат опоменати двајцата. Еве го тој момент. Притиска сега Куманово, Зонски. Повеќе на просторот колку на топка, Паран. Е залепен за Чалмерс.
Со Слобода Чалмерс додава за Георгиев, Мишковиќ на помош не успева да сопрени Тулуковиќ. Поени 12 веќе за капитенот Стефан Георгиев. 58-66, највисоката предност на Левски беше 8 поени, толку беше и серијата, 8-0 на стартот на мечот, при оние 10-4. Точно една минута за игра во третиот период, 58-66 ја изедначува највисоката предност неколку пати во овој период. Бугарскиот представник, сега Паран губи топка, додавање кон клупата на Левски за Ройс Паран. Ова е веќе четврта загубена топка. Три има Маријан Јанески, по две имаат Мандич и Мишковиќ, и Младеновиќ, Двојна замена, Јанески и Врањеш во игра. Чалмерц, Иванов, Мичич се отвора, Последните двајца кои што постигнаа тројки во составот на Левски заедно со Георгиев. Она 8-0 серија која што трае 13 поени во низа. 58-68 и највисоката предност за Левски. Плюс 10 на 25 секунди до крајот на третиот период. Мандич не успева да врати Лукович. Нема офанзивен скок. Чалмерс. Еден напад, еден шут, 8 секунди. Чалмерс троши време. Чалмерс проаѓа против Паран, трета лична за Куманово. На 5 секунди и 5 десетинки до крајот на третиот период. Чалмерс. За два е ова. Нема кош. Толку во овој трет период, 58-68, 20-21 за првиот, 23 за двете екипи во вториот период, го добива овој трет период тимот на Левски. 2 минути пауза, па се враќаме со коментар во Куманово. После блокада на 11 доле кидеш тој шишина, уроше ти после блокаду, пусти се одма доле. Да, на ед, Окей. Слушай, дај ме до бонус, таму. Уроше. Мора да си ближи играч. Мора да си ближи. Кажи му да иде, на играч што прави пик после блокада. Уроши искочи на него, да нема пас. Ново се глави у блокада, казни. И си шутира лагано. Па таа цело време, ја не знам како му кажуваш. Може, дај може, бане, не викнаме цела, 5-5, ништо не викнаме цела утакмица, 3-4, што одиграме се полу-контра-контра и преку сила таму со мачи. Дај поставите од почеток акција и у друга фаза, кога нема што да си игра, си игра глава и ви кажа да идете поише оширина. Со 8 кошаркари игра Горан Димитријевич, но и надпрелар Димчевски не влезе во игра, Костески исто така, од Јовановски, од Маневичи не очекуваме да влезат во конкуренција на овој надпрелар. Најмногу одигра Вукашин Мандич, сите 30 минути, најблиску до него е Иван Мишковиќ, 29 минути во првите три периода, 58-68 на средината на третата. Оваа позитива од плюс 10. 11 пати се смени водството на овој меч во поголемиот дел, повеќе од 16 минути водеше Левски. По 14 поени имаат Врањеш, односно Мандич, Луковиќ и Мишковиќ, кај домашната екипа, украдена топка со лична грешка на Вукашин Мандич. За Мандич ова е трета.
9 поени за Паран, 5 за Вранјеш, 5 за Вранјеш, за односно 5 за Јанески, 2 за Вранјеш, 2 за Вранјеш. Сега загубена топка на Левски, налична за Иванов, Павел Иванов, четврта лична. Гостите со 13 останува Джумен Джонс, најдобар стрелец, не постигна ниту еден поен во третиот период. Исто толку има и Чалмерс. По 30 минути игра Георгиев, Стефан Георгиев капитенот, има 10 поени, а 12 има Майкл Вилкинсон, ротира со сите кошаркари што му се на располагање. Тити Папазов, само Атанасов и Николов не влегува во игра. Најмногу одигра Чалмерс, 27 минути. Останува плюс 10 за Левски. Вилкинсон, непрецизен. Од поле Вилкинсон има 5 од 9. Сега го расипува процентот со последните 3 шута. Паран. Нема тројка, скот за Джонс. Джумейн Джонс има вкупно 9 скокови. 2 офанзивни и 7 дефанзивни. Мичич, Джонс, воби за 3. Има тројка за Джонс. 10 од 17 шутираат гостите во ударите за 3. Джумейн Джонс има 4 од 5 од оваа надворешна позиција. Мандич, Јанески, Вранјеш, Паран, уште еднаш за 3. Враќа Паран, 12 поени. Четвртиот двоцифрен кај домакините, странците расположени. По 14 Мандич, Луковиќ и Мишко, 12 за Паран. Вилкинсон, Иванов. За 3, преку човек, нема кош, преку Луковиќ се обиде за тоа што центарот на домакините беше надвор, да нема евентуален лесен дефанзивен скок за Куманово, при ово промашување не успеваат да постигнат поени гостите, но домакините имаат серија од 5-0. Тајм-аут за Папазов. 63-71, 7-49 стои на семафорот, одиме со микрофонот на клупата на гостите. Заврши тајм-аутот. 8 минути без 11 секунди за игра на овој натпревар, 63-71, потребна му е победа на Куманово. Иако тимот на Кожух нема шанси за пласман, сепак ќе му биде тешко на Куманововскиот тим во последниот натпревар во Гергелија да обезбеди триумф. Може уште денеска тука пред своја публика со победа против Левски да се пласира во топ 6 фазата од третата до шестата позиција, местата водат во доигрувањето. Хит, тројка, Брендон Хит, прва тројка во негојот второвид. 7 поени, 63-74. Мандич, Паран се обидува да врати, Паран не успева, претходно ја врати тројката. На гостите, Хит, уште еднаш за 3. Непрецизен. Скок за Луковиќ, тука е доминантен. За Урош Луковиќ. Ова е 8-ми скок, има и 14 поени. Лична на Чалмерс, фаулиран Паран. За Куманово. Луковиќ. Еднаго е Вилкинсон. Луковиќ фаулиран, нема кош, без слободни.
за Майкъл Вилкинсон. Вилкинсон, ова е трета лична. Трета лична. Вилкинсон, Вилкинсон, некогашниот репрезентативец на Македонија, има македонски пасош, има право да игра. За Македонија, за Македонија играше во Арис, па во Химки, па во Галатасарај, па во Локомотив Кубан, па во Уникс Казани, оваа сезона, игра четвртиот бивол натпревар за Левски 32 годишни кошаркар кој што игра на позицијата број 4. Еве го во обид за 2, непрецизен остана на 10 поени. На 12 поени просвета Луковиќ е испорсиран, односно префорсиран. Останува топката, во игра Луковиќ беше за момент ваут, се враќа на теренот, прави лична врањеш. Даја сопре оваа контра 5 на 4. На гостите се на 65-74, 6-27. И се игра до крајот на мечот во регуларниот дел од времето. Зборува за Вилкинсон, има еден Олимпијски куп сезона 2005-2006, има две титули во Русија. Има еден куп во Русија, има три, има две трети места во Грчкиот шампионат. Несе две титули, туку две финалиња во Русија. 2007-2008, 2008-2009. Со Химки. Јанески нема шут за три. Мандич. Лоб додавање за Луковиќ. Овој прецизен. Со дополнително слободно фрлање. Секако дека Младеновиќ е на клупа во игра, е пара на позицијата, еден на двојка е. Врањешеве го сега Младеновиќ во игра заедно со Мишковиќ, а Јанески ќе седне на негово место, ќе влезе. Мишковиќ, Паран, Младеновиќ, Мандич, Мишковиќ и Луковиќ. Е, петорката на Куманово, 5-55. До крајот на мечот, на линијата за слободни е Луковиќ. Погоди едно, останува на тоа едно погодено во пет обида, во оваа позиција, Милкова сега дукраја топка. Вилкинсон, Джонс, Чалмерс па Джонс, Джонс еден еден со Мишковиќ, да ја напомаш Мандиш, Чалмерс за три, има тројка. 67-77. 13-та тројка за гостите. Втора за Американец. Паран. Мандич не размислува, веднаш шутира, нема кош. Скок за Луковиќ, попрва од втора. Луковиќ веќе има дабл дабл. 17 поени и 11 скокови за Урош Луковиќ. Хит. Кош. Тајм-аут. Дел од поените на Левски, еве ги последните на Луковиќ. Солиден шут од дистанца, 13 тројки.
за гостите, за гостите 69-79 има плюс 10 на нешто помалку од 5 минути до крајот на овој натпревар. Паран, натпревар. Робара Луковиќ, Луковиќ против двајца, против двајца. Паран, Паран. 5 секунди, 5 секунди. Паран, Паран. 2 поена. Прецизен е Ройс, Паран, Ройс, Паран. Закаријев, Закаријев. Младеновиќ прави фаул, кошарка важи, дополнително слободно ќе има, слободно ќе има. Него забележа Луковиќ, Паран кој што беше под него се стопна, минус 2 кошаркара на теренот за Куманово, за Куманово во два потега гостите одиграа контра, одиграа контра. Плюс 10 и шанса за 11 предност за Левски. За Левски. Непрецизен е од линијата за слободни, Христо Захариев. Христо Захариев. Паран, Цепелин, Мишко и забива потегна на преворот. Ерупција во Куманово. 73-81, ова не е само потегна на преворот. Сигурно ќе биде потегна колодо. Играта е прекината затоа што има некаков мек предмет на паркетот, упатен кон судиите. Георгиев на местото на Вилкинсон. Вилкинсон. Потребна е брза петорка за Димитриевиќ и да се одмори Луковиќ. Барем да земе здив, нема уште многу до крајот, 4 минути и 9 секунди. Чалмерс не успева да погоди за 3, но коригираат гостите, 2 поена постигнува. Христо Захариев има 4 поени, едно по друго. Паран, Паран за Мандич, Мандич за 2, непрецизен. Испрла во аут Чалмерс, да, топка за Куманов. Не може никако да спушти под 10 поени домашната екипа. 3 минути и 51 секунда ќе се игра до крајот на мечот. Цел напад за Кумановци. Јанески. Паран, Паран, Јанески. Јанески за 3. Прв него побит, непрецизен од дистанца. Младеновиќ се бори, не успева со хит. Захариев, Чалмерс, нема тројка. Мишковиќ, и тој има дабл дабл. Мандич, Јанески. Јанески 2 поена. 75-83. Седми поен за Маријан Јанески. Минус 8 за Куманово. 3-0-4. До крајот на регуларно делот времето. Захариев. Отворен му е патот. Захариев е блокиран од Мишковиќ. Ги има и офанзивниот и дефанзивниот потег на мечот Иван Мишковиќ. Цепелинот предходно и ова блокада. Вилкинсон во игра, Георгиев на клупа. Тајм-аут, Папазов. Времето за игра на семафорот 75-83.
Потребен е момент, потребна е искра за Куманово, серија, мини-серија од два врзани напада, потоа и да се обрана домашните за да влезе во возбудливи последни минути од мечот. Овој надпревар нема тројка за гостите, Чонс промаши Паран, 3-2, Младенович, Паран добива топка во празно, обид за 3! Паран, 15 поени, 78-83. Младенович е пред него. Фластер. Залепен, не му дава да тише на американецот. Блокира Мишковиќ. Напад за Левски уште 6 секунди. 78-83. Мора да се одбрани Куманово, само 6 секунди. Захариев. Захариев против Мишковиќ, нема кош, скок за Мандич. 10 за него, тројца со дабл, дабл кај Куманово. Оди од кош на кош Мандич, ова за пара, ова за 3. Нова тројка! Веќе 20 поени за Паран. Има лична негатива од само 2 на точно 2 минути до крајот. Куманово повторно во игра, победа ако води нашиот тим во топ 6 фазата. Ова недостасуваше публика. Или барем гласот на публиката. Захариев. Има лична обида, Захариев на линијата за слободни. Христос Захариев шутира со 74% од оваа позиција оваа сезона. Прецизен е. Тринаесет поени за Захариев. 81-84-85 плюс 4 за Левски. Паран. Тој Луковиќ најдобри стрелци, Луковиќ 22, Паран 20 поена, оди до крај, фаулиран, има де слободни, лична Вилкинсон. Четврта лична ова за Майкл Вилкинсон, 1.44, стои на семафоро, до крајот на мечот, плюс 4 има Левски. Ройс. Паран, прецизен. 82-85. Уште еднаш Паран. 22 поена, исто колку што има и Луковиќ. 83-85. Хит. Добра блокада на Вилкинсон. Хит има ми смешно. Стигнува Младенович да покрие. Младенович. Одлично затвора. Напад за Левски. 12 секунди по промашувањето. Мандич играше последен. Минус 2. 1.31. За игра. Чалмерс. За хит. Джонс. Хит, нема шут за 3. Покрива Младенович. Активна е зоната на Куманово. Сопрен е уште еден напад. Джонс не може да стигне. Напад за домакините. 1.17, минус 2. Шанса 2. Најмалку изедначување. А зошто не и за водство? Зошто да не и за водство? Паран. Во пик со Мишковиќ, Паран се залета, оди до крај, Паран, прецизен! Изедначување, 24 поени, најдобар стрелец на мечот, Ройс Паран, хит, на потек е Левски. Добива блокада од Вилкинсон, Джонс, нема сега да се осмели, ако постигна 4 тројки во 5 обида, Вилкинсон е заравен под кошот, тоа за Чалмерс, овој латнокрвно погодува тројка, тајма од Бара Димитриевич. Уу, каков кош, колкава храброст. Од безизлезна ситуација. Од безизлезна ситуација.
19-ти поен за Чалмерс. За Чалмерс. Играме. Не, 11 доле. 11 доле. Пипе и Леван дал. Уроше. Оде прво меѓу собом правите блокаду. Да. И онда, онда се пушташ, онда се пушташ на блокаду, а ти се пушташ доле. Имамо време, слушај. Ако промашимо тамо на почеток, прст фаул. Окей. Ако дамо кош, ако дадеме кош, браниме. Окей. Хајде. Ајде. 43 секунди и 2 десетинки. До истекот на последниот период од овој меч, 85-88. Чалмерс 19 поени, поединец број 1 кај гостите. Не само поради бројот на поените, туку и поради храброста што демонстрира во последниот напад. Паран ја има таа улога кај Куманово. 24 поена, телец на мечот. Луковиќ добива топка, тој има 22 поена. 1-1 против Георгиев. Се доближува до кошот Луковиќ. Двајца до него, Джонс, мртва топка. Напад за Куманово. Напад за Куманово, 17 секунди. Нема промена на времето за игра. Луковиќ повторно, ризиши со овој додавање до него кога е надвор од ракетот Мандич. Нема простор за шут, Захаријев е пред него, добива топка Луковиќ, од една кош, нема поени за Луковиќ. Скок за Георгиев, има лична. Има лична, дали од Мандич или од Луковиќ. Број 8. Односно Мишковиќ, не Мандич, простите, со број 7. Мандич, секако. Е сега 8 или 9, сега, како 8, и да е личната од Луковиќ, да, број 8. Прецизен е Георгиев. 85-89, сега Куманово има плюс 4, 24 секунди и 6 десетинки. Прецизен е два пати, Георгиев 14 поени. Мандич, сега е потребна тројка, Мандич. Го знае тоа Мандич, но се само два, ако влезе топката, промашува Мандич и крај на овој меч. Триумф на Левски, 2-0 оваа сезона против Куманово, 88-82 во првиот надпревар, ќе почекаме да видиме со кој резултат ќе доби оваа средба. Бугарскиот представник Куманово ќе се бори за влез во втората рунда од ова надпреварување од Библ Лигата во последниот надпревар од регуларниот дел од сезоната. На гости кај Кожу во Гевгелија, ќе потсетиме дека Кожу нема шанси за пласман, а има далеку послаб ростер од она што го имаше до пред неколку надпревари. Два поена за Хит Николов ќе влезе во игра. И тој го почувствува паркетот, на оваа средба на местото на Хит. Паран. Нема топка за Луковиќ. Крај на мечот 85-92. Втор триумф за Левски во дуелите со Куманово. На табелата Левски сега има 9 победи и 5 порази, инаку ќе кажеме дека тимот на Ацо Тодоров загуби со 71-77 Балканот Галил Гилбоа во натпреварот што се одигра исто така во денешната програма, со што Галил со 10 победи и 4 порази останува на врвот на табелата. Куманово ќе бара шансата за пласман понатаму. Во мечот против Кожув, најдобри стрелци на мечот со 24 парани, со 22 поена Луковиќ. Почитувани гледачи, тука се одјавуваме од Куманово, повеќе за овој надпревар во наредното информативно издание на Македонската телевизија. Пријатно!